Волонтерите од Црвениот крст во Крива Паланка се вклучија во одбележувањето на часот на планетата Земја, кој во Македонија се случува по пети пат, во точно 20 часот и 30 минути, едновремено со други 8000 места ширум светот во време траење од 1 час, беше исклучено осветлувањето со запалени свечи, каде беше формиран бројот 60+, што означува 60-минутно штедење на енергетските ресурси и заштита од климатските промени. Часот на планетата Земја е глобално еколошко движење, креирано, односно една од првите кампањи, креирана од луѓето за луѓето. Часот на планетата Земја, всушност, представува еден симболичен настан, кој што го одбележуваат многу градови, места ширум светот, симболичен настан кој што најдена на подршка од голем број на организации, од голем број на влади, бизниси, индивидуалци и што ли уште не. Нешто повеќе во врска со ова и со одржувањето на часот на планетата Земја, ќе кажеме во рамките на нашиот разговор, кој што ќе го водиме сега, моментно, во просториите на Обштинскиот Црвен Крст, каде што во акцијата «Часот на планетата Земја» се вклучуваат и младите волонтери. Нешто повеќе околу акцијата ќе го прашаме младиот волонтер Стефан Филиповски. Стефан, кажете ни како еве го одбележувате «Часот на планетата Земја», вие младите волонтери од Црвениот Крст Крива Паланка. Ние, младите волонтери од Црвениот крст Крива Паланка, часот на планетата Земја го одржуваме така што ги гасиме светлата и ги палиме светички. Што сакате да покажете со тоа дека треба да се внимава кога се троши електричната енергија? Да. Дали тоа значи дека со гаснењето на светилките во овој момент вие сакате да покажете дека луѓето мора да внимаваат на еколошката свест, односно да внимаваат како ја трошат електричната енергија? Да, ние сакаме да го покажеме тоа и дека треба да се внимава на електричната енергија и ние тука младите волонтери на Црвениот крст од Крива Паланка затоа сме собрани тука да им покажеме на народот дека треба да внимаваат како ја трошат електричната енергија. Јубилејното пето одбележување на часот на планетата Земја во Македонија, кој е прво за општина Крива Паланка, е најмасовното досега. Го поддржува многу општини, градот Скопје, општините Охрид, Прилеп, огромен број на граѓани и компании. Едновремено се одбележа и во Париз, Лондон, Виена, Сиднеј. Во предвидениот период поддржувачите на ова движење во целиот свет ги исклучија светилките и испратија јасна порака за намалување на користењето на енергетските ресурси и за намалување на климатските промени. На планетата Земја започна во САД по иницијатива на сенаторот Гейлорд Нилсон, пошто стана глобална акција. За прв пат е одбележан во 1970 година. Годинава под мотото «Искористете ја вашата моќност», денеска исклучете ги светилките, време е планетата Земја да светне. Учество зедоа 154 држави ширум светот. Ние